Што е планирано на денешните отворени денови? Зашто ќе стане збор повеќе? Пред се најава на оперативниот план за 2017 година. Објаснување на сите оние отворени области кои што сега се во активност, значи кај што може да се аплицира за напредни јазични едукации, односно сертификација за странски јазик, за англиски, потоа за напредните IT вештини и нормално сертификација за основните IT вештини кои што се во овој момент отворени и сите оние мерки кои што почнуваат од 1.1.2017, кои што се веќе испланирани и се ставени во оперативниот план за 2017 година. И сите оние новини кои што ги содржи тој оперативен план за 2017 година. Ама воедно да поразговараме сето она што не чини, се тоа што може би не е во ред, оно што треба се поправи, да се подобрат условите, да се сменат начините и постапките, се со цел нормално да граѓаните бидат прво имаат подостапно за тие мерки и услови кои што ги нудиме, воедно да се добро испланирани, бидејќи не секогаш оние услови кои што ги работиме на централно ниво, значи на глобално во Република Македонија, се соодветни за, да речеме, во општина Битола или за општините кои што овој центар ги покрива, или пак да ја измениме начинот и постапката на нивно аплицирање и добивање во едина да бидат уште потранспарентни, уште пообјективни, колку што беа досега. Пред малку имавте куса средба со граѓаните кои што се тука. Можам да заклучам дека согласно предходните отворени денови на агенцијата, критиките овој пат се намалени или може би се со интензитет? Не, веќе одиме во друга насока. Заедно заедничко креирање на оперативниот план за активни мерки и програми. Веќе за сите до сега оние критики кои што имавме прво за објектот во кој што се наоѓаме, веќе беше во многу лоша состојба и реуниран. Сега веќе е реновиран и во многу поквалитетно обкружување сме веќе како агенција, а воедно и самите граѓани да добиват се надевам по квалитетни услуги во овакви подобрени услови. Воедно имаше и критики во делот на информирање за мерките во минатите години, во делот како да се дојде до нив, односно дека имало субјективизам. Ние се потрудивме и тогаш ветивме дека субјективизмот ќе биде анулиран, односно на многу ниско ниво дури да не постои, но секогаш постои едно може би и секогаш се трудиме да не постои таа. Може би тука да биде буквално сето секој што е заинтересиран, што е спремен да прифати предизвик, да го добие тоа што го бара, а воедно да се смали можноста да се одлучува од страна на нашите службеници туку да биде тоа брзостојно на нас со одветни критериуми и услови кои што се веќе предвидени во самите оперативни мерки. Така да од оваа година оперативниот план не само што ќе содржи начини и постапки, туку ќе содржи може да се видат и огласите, датумите на огласите, кои се условите за тие огласи, буквално се тоа што досега можеби беше, да кажеме, непознаница, ќе биде јавно достапно, бидејќи ние постапувавме по тие правила, сега ќе ги ставиме и јавно достапни тие правила, бидејќи досега некако ги доформувавме, допрецизиравме, а воедно да размислуваме за 2018 година, да кажем и за некои локални мерки кои што може би ќе бидат доста успешни во Битола. Како прв човек на агенцијата, вие имате увид во работата на секој еден од центрите, оние што се истурени низ државата. Како го оценувате работењето на агенцијата за вработување овдека во Битола и каков е интересот на битолчани од Пелагонискиот регион кога станува збор за отворените повици, кога станува збор за проектите, нели како Македонија вработува и слично? Точно така, низ годините имавме доста критики дека битолскиот центар не функционира, дека имаме несоодветни услуги, но веќе во последно време замреат тие критики и се имаме се критики во позитивна смисла, но сепак со една мала критика да се подобрат некои ситуации и ние се трудиме тоа да го прифатиме и го прифаќаме. Така да се надевам дека во 2017 година многу помалку ќе имаме критики, ќе имаме повеќе предлози како да подобриме уште некои од услугите, а воедно Македонија вработува еден и Македонија вработува два, веќе соодветно се прифатени во Битола, доста работодавачи ја видоа позитивноста. Ме радува тоа што има доста луѓе кои што се уклучија и во МКД1 и МКД2, кои што се отворија собствена фирма, не користеа други средства од агенцијата, туку само ослободувањето од придонеси, односно и тоа е доста добар пакет за секој што има добра идеја да се регистрира, да биде легален, а воедно да остварува малку поголеми приходи, бидејќи кога сме легални, имаме и поголема заштита и во иднина, односно платени придонеси и можеби во иднина остварување на оние права од старосна пензија или здравствените права кои што следуваат. Воедно мерките како што само вработување, практиканство се секогаш во Битола на највисоко ниво Република Македонија, некаде Битола секогаш е меѓу втори или трет град по користење на овие мерки.